Семејството Стефановски од битолското село Егри има долга земјоделска традиција. Сакаат да го модернизираат бизнисот, но тоа беше тешко остварливо со нивното земјиште, расцепкано на 27 ситни парцели, на различни локации во полето. Од денниот крај на полето до другиот негде имаме околу 3 километри долина. И сега сето тоа и другите парцели лево-десно низ полето распрскани. Многу трошоци, многу денгуби, да речем. Мнозинството земјоделски стопанства во земјава се помали од 2 хектара, наспроти 16,6 хектари просечна големина во Европската Унија. Повеќето мали семени фарми во Северна Македонија се расцепкани на 5 или повеќе парцели, со неправилна форма и оддалечени една од друга, што го поскапува земјоделското производство и го прави неефикасно. Недоволната и застарена земјоделска инфраструктура, пристапни патишта, системи за наводнување и одводнување е дополнителен предизвик со кој се соочуваат земјоделците. За да се решат овие проблеми, Европската Унија и Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ФАО го создадоа проектот Mainland, кој поддржува консолидација на земјоделското земјиште во Северна Македонија, процес на прегрупирање на земјишните парцели за да се окрупнат, да се подобри нивната форма, како и да се подобри необходната земјоделска инфраструктура. Во активните консолидациони подрачја, Mainland работи на намалување на бројот на парцели за најмалку 50%. Резултатите во Егри се импресивни. Тука бројот на парцели е намален за речиси 4 пати, од 874 на 260. Така од вкупно 27 парцели, сега Славе има 6, со правилна форма и со просечна големина од 2,2 хектара. Новоформираните парцели имаат подобар пристап до земјоделска инфраструктура, благодарение на инвестициите во пристапни патишта, како и канали за одводнување и наводнување. Синот на Славе, Димитар, вели дека ова може да придонесе за младите земјоделци да останат во земјава. Може да, заради олеснувањето, можат и да вложат поќе, да земат и да купат плюс земја, затоа што нас не ни ја зеда земјата, нас ни ја врати истата земја. Е, сега вредноста малку е зголемена од која е направена консолидацијата. Можам да речам, може за третина плюс од цената што беше предходно. Подобрените системи за наводнување и одводнување не само што ќе придонесат за поголема продуктивност на производството, туку и ќе ја зголемат отпорноста кон екстремни временски услови како поплави, бури и суши. Проектот ги вклучува жените на секое ниво и обезбедува еднаков пристап на жените до земјоделско земјиште во процесот на консолидација. Од семени земјоделки и собственици на земјиште до административни службеници, жените играат значајна улога во Mainland. Мирјана Капковска-Ангелеска, земјоделка од Дабјани, општина Долнени, со денационализација наследила имотот својот дедо, кој поради расцепканоста на 65 парцели не можела да го користи. Сега со законов за консолидација, ние не знаете колку сме стрекни. Ќе се обединат сите тие капе парцели во една целина, ќе имаме еден имотен лист и ќе почнеме да го работиме. Повеќе од 20 години, Европската Унија ја поддржува консолидацијата на земјиште преку програмите за рурален развој на земјите членки. Активностите за консолидација на земјиште често се интегрираат со мерки за поддршка на одржливо и климатски отпорно земјоделство, зачувување на природата, заштита на животната средина и рурален развој. Ова ја поврзува консолидацијата со Европскиот зелен договор, новата развојна стратегија која има за цел да ја трансформира Европската Унија во фер и просперитетно општество со модерна, зелена и конкурентна економија. Консолидацијата на земјиште обезбедува нашите системи за храна да бидат одржливи и соодветни за иднината.